Например, во случајот ТНТ, она за зградата на господинот Фијат Цановски, имате доста специфичен судија, господинот Огнен Ставрев. Ќе ни објасните ли зошто е толку специфичен? Па, Огнен Ставрев е во мојот случај специфичен, бидејќи сум долгогодишен водач на ВМРО, а тој е син на долгогодишен комунистички лидер. Две спротивставени и идеолошки и политички опции. Кога требаше да се објави распоредот на судиите, го прашував еден адвокат кој каков судија е, што е, така да научам нешто повеќе, бидејќи веќе сум во таа работа, нели, обвинет и така. И тој вели, само да не ти се падне Огнен Ставрев и Кацарска. Викам, зошто? Највише го мрзат ВМРО, вика. Посебно Огнен Ставрев. Викам, зошто? Ја тој човек не го ни познавам, ништо лошо не сум му направил. Не, вика, многу лошо ќе биде. И Огнен Ставрев е во два случаи, Кацарска беше во еден. Од вкупно пет, три кај нив. После се распрашав и дознав дека тој е син на долгогодишен, еве така да го наречем, лидер во комунизмот, кој што бил на многу функции. Бил претседател на Македонија. Тогаш имаа други називи. Да. Сега ја ги кажувам по денешните називи, тогаш се викале различно. Бил претседател на влада, значи премиер. Бил градоначалник на Скопје. Бил генерален секретар на Централниот комитет на Комунистичка партија на Југославија. Потпретседател на влада на Југославија. Па бил потпретседател на влада на Југославија. И така натаму, значи човекот во тоа време, ја лично не сум го запознал, но бил на многу функции и бил еден од лидерите, барем во Македонија, на Комунистичката партија, партија и идеологија на која што ВМРО е директно спротивставена. Тоа е партија што ги судеше ВМРОвците и за време на комунизмот. Значи, не сака да се видат едни со други. И во тоа време и денеска. И сега, синот на тој лидер, кој што можам да замислам дома колку негативно се зборело за ВМРО, за нашата идеологија, за нашите размислувања, ме суди мене. Ја 14 и пол години го водам ВМРО и него, синот на лидерот на Комунистичката партија во тоа време, односно еден од лидерите на комунистите, ми е судија. И уште ми кажуваат, е еден од најголемите мрзачи на ВМРО. Го мрзи ВМРО. И јас сега седам и одам на суд кај него.